Што се однесува до времето утре, предпладне ќе биде сончево и топло, со умерен до засилен јужен ветер. Меѓутоа, попладневните и во ноќните часови ќе биде нестабилно со пороен дожд би и грмежи, наместо во форма на невремен со интензивен дожд за кратко време, и се очекува да наврнат над 20 литри на метар квадратен за 6 часа. Овие врнежи ќе бидат проследени со засилен ветер, поинтензивни електрични празнења, како и услови за појава на град. Дневните температури утре ќе се задржат сѐ уште релативно високи, ќе се движат од 31 до 38 степени. Меѓутоа, веќе во вториот ден од викендот, во недела, предпладне променливо облачно, наместо можни се само услови за краткотраен слаб дожд, а ќе дува и засилен ветер, особено во западните делови од западен правец. Температурата ќе опадне, ќе се движи од 26 до 33 степени.